Малешнет вести. Нема струја ниту телевизор веќе 16 години, но државата упорно и бара пари за радиодифузна такса на 59-годишната Џулизар Арифовска од Берово. Долгот за оваа јавна давачка на Џулизар се искачил над 4000 денари. Таа ниту може да се избриши од евиденцијата за предплатник, ниту може да плати, бидејќи нема никакви приходи. Како да не сум релативен? Ја телевизија немам со години гледам. Ако идам на мала некоја жена, така да дзирнам, тоа може. От кај телевизор? Кај го најдоа тоа? И упорно праќа. Џулизар живее под кирија 30 години во куќа која само што не паднала, каде место дзидови има картони, нема вода, не прима социјална помош, а не добила ниту социјален стан. Живее од продажбата на лековити билки, набрани од малешевијата. Со билки. Строго со коперви. Ја, првата ми е изчувана со копи. Втората е исто така, речи кажа. Билки, секакви. Од смрека до копри. Се што се збија. Се. И не сум веќе млада, 60 години сум. Вода носам секој ден на рак. Ја оставаме Џулизар меѓу сушалната за чаеви, шишињата полни со вода и купиштата сметки и во надеж дека надлежните ке реагираат на овој македонски парадокс што го живее оваа жена.